Слушате Пелагониска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Работите за конзервација и реставрација на иконостасот во црквата Свето Благовештение во Прилеп треба да завршат до крајот на годинава. Обезбедувачи ќе ги чуваат социјалните работници низ Македонија. Од полноќ ново поевтинување на горивата. Уапсени двајца скопјани на превој од Плетвар превезувале 75 килограми режан тутун. Победа утре игра во гости против Новаци. Со 2 победи во низа, ракометарите на Прилеп се на првата позиција од плей-аут лигата. Времето денеска сончево со мала до умерена облачност. Урбан маркетинг. Протектор Прилеп, македонско друштво за застапување во животно и неживотно осигурување. Протектор е вашиот заштитник од ризици на патиштата за автомобилска одговорност, каско и патничко осигурување. Протектор застапува при осигурување на вашиот приватен или деловен имот. Секоја успешна приказна се темели на самодоверба, сигурност и визија. Не дозволувајте животот да управува со вас, управувајте вие со својот живот, порачуваат од Протектор. Животно осигурување со Протектор, совршена комбинација на штедење и осигурување од ризици. Друштво за застапување во осигурување Протектор Прилеп, на булевар кај пензионерското друштво. Телефон 073 555 006. Протектор. Не дозволувајте животот да управува со вас, управувајте вие со својот живот. Треба да знаеш во секое време со еден клик на radiopela.mk. Урбан маркетинг. Со вас во студиото со гласовна поддршка Гордана Цветанов. Работите на капиталниот проект за конзервација и реставрација на црквата Свето Благовештение треба да завршат до крајот на годинава. Треба да се изврши уште едно конструктивно зацврстување на носечката конструкција на иконостасот и конзервација и реставрација на резбата, за што се обезбедени 2,1 милиони денари. Ова се најголеми средства досега издвоени за овој иконостас, откако се започнати работите за негова конзервација и реставрација во 2020 година. Следната фаза е конзервирање на иконите, посочи Мимоза Христоска од научната установа Завод и музеј Прилеп. Ова година се одобрени најмногу средства, вкупно од 20-та кога е почнато до 25-та година. 25-та се доделија најголема сума на пари, средства, за да можеме да го направиме, она комплетно што треба да се изврши како конструктивно консолидирање на самиот, иконостас, да го прицврстиме. Се работи, надворешно, кога ќе го видите, вие нема да видите никаква разлика на самиот иконостас, затоа што сето зачврстување ќе оди од натешната страна на олтарот. Надворешно, на предната страна, кога влегувате во црквата, го имате иконостасо, резбата, која што ќе биде тонирање, го викаме тоа ние стручно, на делови на парти на иконостасот каде што имате обелување, ќе има тонирање, и на отпаднати делови кои што ги има во текот на изминатите години се собирани кај свештениците од Благовештение, исто и кај нас ги имаме при самото конзервирање, тие ќе бидат, ќе се направи, конзервација, се извинувам, а исто на отпаднати делови кои што не се постоечки, ќе се изврши реставрација и да се вметнат тие делови. Ова година, завршуваме со тој конструктивен дел. Паѓање, опасност нема во секој случај, затоа што ќе се работи парцијално. Останува уште движното културно наследство по намена. Што значи тоа? Сите оние икони кои што ги гледате на самиот иконостас, по својата намена се движно, по својата намена затоа што се поставени на иконостасот.
Немилиот настан во Прилеп кога беше ранета вработена во Центарот за социјални работи и изложеноста на социјалните работници на предизвици додека ги вршат своите работни задачи, биле некои од темите на работниот состанок на Министерот за социјална политика, демографија и млади Фатмир Лимани и неговиот заменик Ѓоко Велковски со директорите на центрите за социјална работа и установите за социјална заштита. Станала збор и за подобрување на условите за работа, плановите за реновирање на центрите, потребата од нови вработувања, раст на платите во социјалната заштита и имплементација на СВИС системот. Постапката за физичко обезбедување на вработените во центрите за социјална работа била во крајна фаза. Од полноќ поевтинуваат горивата. За 2,5 денари поевтинува бензинот Евросупер БС-95, а за 2 денари бензинот Евросупер БС-98, дизел горивото Евродизел и екстра лесното масло за домаќинство, од ноќеска на полноќ како што одлучи Регулаторната комисија за енергетика. Максималните цени на нафтените деривати од ноќеска на полноќ ќе изнесуваат: бензин Евросупер 95 71,5 денари од литар, бензин Евросупер 98 74 денари за литар, дизел гориво 64,5 денари за литар, масло за горење екстра лесно 64,5 денари од литар. Од полициската хроника. На 10 април 2025 во 20 часот и 45 минути на превојот Плетвар на крстосницата за село Оревоец Прилепско, полициски службеници од полициската станица за граничен надзор Старавина и од полициската станица Прилеп ги лишиле од слобода лицата ДМ 23 годишен и ЈА 20 годишен, двајцата од Скопје. При преглед во патничко возило Volkswagen Passat со скопски регистарски ознаки, управувано од лицето ДМ, а сопатник бил ЈА, биле пронајдени 75 килограми режан тутун за цигари, запакуван во повеќе различни пакувања. Известен бил јавен обвинител, а лицата биле задржани во полициска станица Прилеп. По целосно документирање на случајот против нив ќе биде поднесена пријава по член 279б од Кривичниот законник, избегнување на плаќање на акцизна стока. На 10 април 2025 во Овара Прилеп, лицето ШП, 65 годишен од село Локвени, општина Долнени, пријавил дека го пронашал неговиот брат АП, 71 годишен, лице со здравствени проблеми, за кои претходно пријави дека се оддалечил од домот. Продолжуваме со спортски информации. Победа утре гостува во Новаци против истоимениот состав. Тренерот на домашните прилепчанецот Дарко Крстески вели дека кога играат овие две екипи, пресуден е домашниот терен. Различно е доста. Мислам, играме ние на домашен терен. Меѓутоа, различни се екипите. Има доста промени во составот на Победа и во составот кај нас. Така да има доста разлики и знаеме во фудбалот да повторуваме две исти екипи во три дена разлика нема да биде надпреварите исти. Така да затоа интересен фудбал и затоа сите го сакам. Така да има различности, најверојатно ќе биде различна утакмица и таа во Новаци што ја игравме и таа во Прилеп, тие двете во Прилеп што ги игравме, така да ќе има разлика секако во надпреварите. Ракометарите на Прилеп ги продолжуваат настапите во плејаут лигата со две победи. Тие се на врвот на оваа табела. Во нашата програма Радио што се гледа, ракометарот Христи Биковски истакна дека ракометот се игра во сала со историја. План на клубот и цел е проектот да биде долги години, не само овие две. Гледаме сега дека се потпишуваат играчи на следните 2 години. Овие, значи целта е да се задржат овие квалитетни. Целта е да се задржат квалитетните играчи, да се оди чекор по чекор нагоре. Задоволни, ја мислам дека моментално како што се одвиваат овие два надпревари, сите сме задоволни, нели, ако има победа. Имаме 2 победи, 2 од 2. Целиме на третата.
да видиме задоволни сите, ние играчите, градот и нормално менаџерскиот тим. Временска прогноза. Времето денеска сончево со мала до умерена облачност. Ќе дува умерен до воисточните делови и долж поврдарието, повремено засилен ветер од северозападен правец. Во Прилеп сончево со мала до умерена облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер од северозападен правец. Минималната температура се спушти до 1, а максималната достигна до 14 степени. Следува период на топло време со пораст на температурите. Утре сабота ќе има локални врнежи од дожд и ќе дува засилен ветер над 70 км на час. Временска прогноза. Следевте Пелагониска хроника. Уредник Гордана Цветановска, техничко водство Никола Димески. Продукција Радио Пела, април 2025.